За слободата на личното уверување. Некој го разликува едниот ден од другиот, а за некои сите денови се исти. Секој нека биде наполно уверен во своето мислење. Послание до Римјаните, 14-та глава, 5-ти стих. Секој човек го гледа светот низ сопственото искуство и затоа нештата не се откриваат еднакво за сите. За некого одредени мигови, постапки или обичаи имаат посебна тежина, додека за друг сето изгледа сосема поинаку, без јасно издвојување. Во таа различност не лежи слабост, туку слобода, простор во кој човекот ја гради својата внатрешна сигурност. Вистинската сила не е во наметнувањето на сопственото мислење, туку во тивката увереност што не бара потврда од другите. Оној што го преиспитал она во што верува, не се колеба лесно, но и не осудува брзо. Така се создава рамнотежа меѓу слободата на изборот на личната вистина и почитта кон туѓата. Некој го разликува едниот ден од другиот, а за некои сите денови се исти. Секој нека биде наполно уверен во своето мислење. Послание до Римјаните, 14-та глава, 5-ти стих.